Масовна посетеността на црквата во Штипско Новосело по повод денешниот празник Рождество на Пресвета Богородица или кај народот познат уште како Мала Богородица. Верниците со пораки за здравје, мир и берекет ја посетуваат црквата уште од вчера вечер, а голем број верници имаш и утринава. Боженствена литургија одржа митрополитот Брегалнички господин Иларион во сослушение со свештеници од Брегалничката епархија. Родицата Пресвета Богородица, која што постана Бога Мајка и Мајка на целиот човечки род по благодат. За Пресвета Дева Марија, знаеме дека е жена на проведните родители Јоаким и Ана. Јоаким го текува во царството што биде воворено, а Бакана во свештеничкото арабово. Овие дни биа благочестиви, очекуваат да ги спасителот, беа свидени и сполнети со страв Божи, со вера во Бога, живееа скромно, смирено и побожно. Иако беа богати, погасите своите предотвата, малките на бедните и сиромашните, Црквата го востановила овој празник поради посебното значење што го има Пресвета Богородица. Онаа што подоцна ќе го роди Бога се роди од родители Јоаким и Ана. Јоаким потекнуваше од еврејскиот царски род, а Ана од свештеничкиот. Долго време немаат деца цели 50 години, но имаат сврста вера во Бога и срдечно се молеа да им биде дадено дете. Голема им беше радоста кога се роди Марија, но голема беше и нивната честност пред Бога, па тие не заборавајки дека Бог на посебен начин им го дал детето, ја дадоа Марија да се воспитува во Ерусалимскиот храм, до време кога му стана свршеница на праведниот Јосиф, тоест кога Бога одреди да ја прими благата вест од ангелот, дека ќе го роди спасителот на светот. Народот верува дека Пресвета Богородица е заштитничка на мајките воопшто и на леунките посебно, поради што жените што раѓаат ја повикуваат да им помогне полесно да се породат. Исто така, се верува дека таа им помага на жените што немаат деца. Затоа ваквите жени одиле во црквите посветени на Богородица и се молеле пред незините икони. На Мала Богородица исто како и на Голема, според народните верувања постојат одредени забрани. Жените не би требало да чистат ни скуќата, да перат алишта и да извршуваат слични работи.